Сосема спротивно од тоа што го зборите, дека ова е забава. Навистина е сериозна темата. Имавме три дена празни, кога овој закон веќе беше во собрание без измените кои што ги носите вие. И можевме да свикаме седница само за оваа работа, за да ја донесеме. Очигледно на некој повеќе му одговараше по порталите и медиумите да ја обвинува опозицијата. Навистина е сериозна и затоа и зборуваме цело време. И не ми е намерата да се забавуваме со темава која што сите граѓани ја чекаат. Дополнително, зошто велам стихијно и зошто неорганизирано? Никој не може да ви го оспори правото да се поднесуваат амандмани. Ама на закон поднесен од влада вчера, кој што го чека цела држава, да власта денес поднесува амандмани, за мене е неприфатливо, затоа што очигледно нема координација. Можеше законот, истиот овој закон, вчера да биде сабајле повлечен, да биде пратен со сите измени и да дојде тука, доколку се разговарало таму. Забелешката не е кај вас, пратениците. Забелешката е до владата и до министерството, затоа што ова треба да се среди, да дојде тука. Времени мерки носиме, утре пак ќе омениме ако има одредени други подобрувања или влошувања на состојбите. За закон зборуваме кој што треба да даде заштита. И за ова треба сите заедно да зборуваме. Понудена е поддршка и од страна на опозицијата, очигледно се одбива цело време континуирано и затоа ние по однос на овие работи реагираме. Затоа што одредени забелешки кои што ги имате дадено во амандманите веќе се предлагани од опозицијата. Еве, гледам и колегите пратеници од Алијанса и Алтернатива имаат одредени амандмани, кои што исто така се дискутирани. Она што требаше да се разговара околу јавните и приватните установи за згрижување, ние го имавме планирано за разговор со министерот. Министерот одбива такви разговори и сега се наоѓаме у ситуација да идат еден по еден предлозите во собрание и ние да дискутираме за нив. Дајте да најдеме заедничка стратегија сите заедно за оваа тема, проблематика, која што сите не боли, сите ја имаме во окружувањата и во фамилиите, да почнеме да ги решаваме работиве, да ги сузбиваме работиве. Со давање изјави, добра е работата, вториот бран ќе биде послаб, ништо не правиме. Гледаме дека одиме кон уште полошо сценарио, не сакајќи да вметнувам политика во сето ова што го зборувам денеска. Благодарам.